Вчера на семе на веселба, на која што присуствува поголем број на жени, бев нападнат од страна на група видно алкохолизирани лица, јас и гостите на семејната веселба. Првично вербално, потоа и физички. Во овој момент би сакал да апелирам до најодговорните во државата, оние кои што се вистинските професионалци, да спроведат уредна и легитимна истрага и час поскоро да го расчистат случајот. Бидејќи она што вчера нам ни се случи, веројатно се случува на многу места, но луѓето молчат.